Драги наши гледачи, драга наша публика, добре дојдовте во уште едно издание на Тренд Лайф. Одлучив овој пат да бидам во Кавадарци, да одам на едно убаво кафенце кај нашата Милица Ризотрајков. Следете ме! Таа веќе ме очекува, па ете да ја посетиме и да видиме што прави и што има ново кај неа. Ајде, Здраво! Кафето излади. Излади ли кафето? Епа малку да отснам, ке извиниш, меѓутоа Нема сепак проблем. стигнавме. Ајде. Ајде, повели. Ајде, фала ти многу. Леле, шо ви убаво. Фала. Убаво пространо. И добричка си ми ти, нели? Супер, вие како сте? Супер, одлично. Повели. Ајде сега да те озвучиме и да откриеме некои детали што има ново кај тебе. Ајде, може. Ајде. Ново. Синалко кола и Синалко оринч. Сега и во лименка. Твојата нова Синалко навика. Синалко од 1905. Во срцето на Тиквешијата, на 150 метри надморска височина, се наоѓаат плантажите на Агрокалем Тимјаник Неготино, со долгогодишно искуство и производство на квалитетен саден материјал. Домашно производство во сопствен расадник за сите видови овошни, вински и трпезни лозови садници. Производство на трпезно грозје и чување во сопствен ладилник. 075 263 435 070 432 005. Агрокалем Тимјаник Неготино. Инел го носи ултрабрзиот оптички интернет до вашиот дом. Гарантирани брзини до 1000 мегабити во секунда. Ултрабрз оптички интернет. Само со Инел. Ете се озвучивме и сега да слушнеме некои интересни пикантерии за тебе. Предпоставив кога ми се јави за на кафе, дека може и ќе ме снимаш, па еве малку се припремав и јас, да не биде така да. Се спреми, си викаш, ќе ме фати во заседа, штом се јави кафе да пиеме, значи има нешто. Да. Да, има секако. Интересно е тоа и актуелно е, нели, се уште свежо е твоето учество во Звездите на Грант. И затоа сметам дека заслужуваш да бидеш дел од Тренд Лайф, бидејќи сепак остави белек, остави трага. И како се одвиваше сето тоа, значи ќе ни раскажеш еве ти од прва рака. Најпрво еве да ја запознаеме нашата јавност, која е всушност Милица, од кога се занимава со музика, кога беа твоите почетоци, какви беа? Па, Милица е една пред се скромна девојка. Со музика се занимавам од својата 5-годишна возраст. Благодарение на мајка ми, таа ми го примети талентот. Првите почетоци ми беа на детски фестивали, како Гроздоберче и Ластарчиња. Прв пат настапив на 6 години на Гроздоберче, а потоа 2 години поред настапував на Ластарчиња, на 8 години, на 9. Приметив дека тоа е нешто што сакам да го правам цел живот. Го правам со љубов, уживам во тоа и мислам дека добро ми оди. Од мала се надпреварувам, одам по различни надпревари. Прв надпревар ми беше талент шоу во Македонија овде, на своја 12 годишна возраст. Таму стигнав до втор круг, а потоа бев пријавена на Пинкове звездице во Србија, на Малите звездички, каде настапив со 13 години. Мислам дека таму бев солидно представена и сето тоа продолжи да се одвива и да се одбива љубовта кон музиката, се повеќе ми растеше и ми растеше. Сепак благодарение на мајка ми, зашто таа стои позади сето ова. И мислам
дека публиката колку толку ме запозна со текот на годините, да. На сцената. Тие што те пратат, нели, од мала возраст, нели, знаат, меѓутоа и некако се представи во убаво светло и во звездите на Грант. Особено и со твоите стайлинзи, особено со така енергијата која ја принесе таму. Како излезе да се пријавиш за шоуто? Звездите на Грант, да бидам искрена, не го следев од мала, зашто кога бев мала повеќе пеев на англиски. Но со текот на времето почнав да ги слушав до душа нашите србите ги слушав, босанците, македонците ги слушав сите, но не ја пеев многу таа музика, но со текот на времето искажав љубов и кон таа музика. И затоа бев пријавена на почеток и на Пинкове звездице, а не на неки нови клинци кои што беше за малите од Звезда Гранда, зашто таму се пеа и англиски песни, да. а кај овие не се пеа англиски песни. И од 16 години си кажав сама дека јас мора да одам таму и мора да постигнам голем успех. Значи си постави цел. Цел, точно, да. И на 16 години, кога фати короната, аудицијата беше онлайн. Не се пријавив тогаш и се пријавив кога од кога помина короната, кога аудицијата веќе беше во Скопје. Знаев дека иднината ми е во пеењето, затоа одлучив да се пријавам во Звездите на Грант во шоу кое што е познато на Балканот, каде што може да ме види поголем дел од публиката, затоа што на Балканот имаат и поголема естрада, поубав шоу бизнис и мислев дека тоа ми е право и добро време да се представам. Така. Добро, на аудицијата како помина? Кој беа на аудицијата, значи со кои песни се представи? Какво беше чувството? Дали имаше разлика, пошто веќе си имала искуство претходно, нели, од настапи, да речам, на фестивали, од Пинкови звездици пред жири комисија? Исто ли беше? Имаше ли разлика? Секој настап си е со своја тежина. Не беше седно. Пред секој настап имам стрес. На аудицијата беше Саша Поповиќ во жирито и се представив со влак од Зана. На почеток кога почна матрица јас скроз се збунив и ја промашив, но се вратив одма и мислам дека беше добро. Бев исплашена дали ќе поминам на почеток зашто ја сгрешнав песната, но сепак имав некое чувство во мене дека сум сигурна дека ќе поминам. Така. До каде стигна сега со Звездите на Грант? Стигнав до четвртфинале, излезов во четвртфинале. Искрена да бидам, не очекував воопшто дека ќе излезнам тогаш, зашто мислам дека тоа ми беше еден од подобрите кругови, но сепак тие знаат подобро. Така. Кој од пеачите беше, кој ти беше ментор? Ментор ми беше Мили, од групата Милиграм. Така, каква беше соработката со Мили? Прекрасна. Тој е многу кул човек, така опуштен, секогаш спремен за соработка, насмеан, позитивен. Мене ми беше одлично кај него, многу ми беше добро. Добро, имавте средби со Мили, значи вежбавте, каков е како ментор, строг ли е, дава ли да си експериментирате вие како што сакате или малце, значи си има некои принципи? Тој е строг, но мислам, бев изненадена затоа што тој сакаше да експериментира повеќе од мене. Јас сум човек кој што сака да проба и ова и тоа да биде се најдобро, но тој беше уште повеќе од мене. Така што добро не одеше со работката, со стайлинг секогаш бев поддржана од него. Се консултираше со него? Да. Дали е ова добро, дали е тоа добро. Тој секогаш ја прифаќаше мојата одлука. Да. Останавте ли во контакти ден денес? Да, имам контакт се уште со него. Во добри контакти сме, па за скоро време може и некоја песна заедно во соработка со него. Значи се очекува нешто ново кај тебе. Добро. Околу твојот живот еве како дете, каква беше како малечка? Бев прилично мирно дете, но бев и јас растев, имав многу убаво детство. Растев со мојата братучка затоа што сме на една годишна возраст разлика. Таа беше малку понемирна од мене,
Но сепак имав... Сакаш да кажеш дека и ти беше немирна? Да, Добро. помалку од неа. Сепак имав прекрасно детство и сум му многу благодарна на мајка ми и на татко ми за моето детство, исполнето со премногу љубов. Така. Добро, знаеме дека нели мајка ти се занимава со козметика, кетеринг и тие работи, татко ти не знам со што се занимава. Од каде сега ти излезе да бидеш пејачка? Тоа не ми е јасно. Талентот е по мајка ми. Таа исто така пеела како мене мала, млада. Но во тоа време размислувањата не биле исти како сега, ден денес. И не е било дозволено нејзе да пее. Па така сега јас ја имам благодарение на тоа целата нејзина поддршка исто и на татко ми. И сум многу благодарна. Значи преку тебе мајка ти уствари ги остварува своите неостварени соништа. Да. Добро е што и јас ја имам желбата. Да. Пред се да. Добро е и не само желбата, туку и талентот, што да речеме си го стекнала. Музичко образование си удела? Немам никакво музичко образование. Добро. Работиш ли со некој, еве да речеме професор по пеење, на техники или си во план како стоиш со тоа? Да, многу голема благодарност имам кон мојата професорка по соло пеење Андријана Јаневска. Таа е задолжена за цел мој напредок преку целото надпреварување на звездите на Грант. Со неа вежбав дишење, со неа го вежбав целосно се што беше поврзано со пеење, вежбав со неа. И сум и многу благодарна за сите техники и за сето тоа што ме научи. Значи со неа работевте. Планираш и понатаму да продолжиш да посетуваш часови со неа да работиш? Обавезно. Таа ми е исто така многу голема поддршка и преку целото надпреварување, а и сега. Така, веќе сте нели во контакти, нели како што спомна, се спрема нешто ново. Да. Добро. Во неврзан муабет ми кажа дека нели сега веќе посериозно ги сваќаш работите и дека сакаш професионално да се занимаваш со музика и дека веќе имаш и бенд. Да. И дека ќе почнеш со настапи. Какви ќе бидат тие настапи, дали во кој жар на музика ќе се движиме? За многу брзо време почнувам со настапи. Имам свој бенд, така да настапите во врска со Жан. Јас пеам поп, како што се запознаем поголем дел од публиката, пеам поп, но сепак знаеме дека на нашата сцена не може да просперираат оние кои што пеат само поп. Треба да се пее и турбофолк, треба да се пее и народно. Без нив нема успешна работа на оваа свет. Тоа е твојот став, Да. така размислуваш. Добро, бендот како се вика, од Кавадарци или се дечките? Дечките се од Кавадарци, ќе настапуваме под мое име, како Милица. Бенд Милица, така ќе Да, се вика? нема да биде бенд како Милица, како соло, Така, со придружба на нив. така. Значи немате уште, нели, можеби и така и ќе остане? Така, мислам дека така ќе остане. Така ми е планот. Сакам да градам соло кариера. Нели секој пеач, сонот на секој пеач може да изгради соло кариера, да полни арени, да излегуваат хитови од него. Така, веќе на повидок спомна дека нешто ново, што е тоа ново што треба публиката еве да го очекува од тебе? Не би да откривам толку многу, но се надевам дека Баре малце. Како ќе биде насловот на песната или кој ќе работи на песната? уште не е одлучено, Добро. но за многу краток период би требало да излезе мојата прва песна. Ќе се работи на видеоспот? Да, обавезно. Без видеоспот нема маркетинг и реклама. Добро е што ова, ете како си млада, си го сватила уште на самиот почеток дека треба да се прават песни, да се прават спотови, да излегуваат се нови, значи изданија, не само на песните, туку и на спотовите, Да. и ново да има. Борете да се има и кавери, да се прават Да се преработки. искористам моите 5 минути. Да. Меѓутоа, кога се создава нова музика, тогаш веќе оставаш и некаков си личен печат и секако дека ќе произлезат и хитови. Кажи ми, читаш ли книги? Читам. Добро, која е последна книга што си ја прочитала? Пиес се уште те сакам. Добро, за што се работи? Во книгата се работи за момче и девојка, кое што биле во некоја врска, но се разделуваат и таму пишува писма каде што му ја изразува љубовта дека се уште не е згасната кон него. Така. Интересна приказна, ете тие што не ја прочитале да ја прочитаат.
Од делот, да речеме, на храна, на пијалоци, што најмногу сакаш да јадеш? Например, да готвиш ли знаеш? Готвам. Добро. Што е тоа, еве, да откриеме на јавноста? Ги сакам нашите традиционални јадења многу, но најмногу сакам паста и знам добро да ја сготвам. Значи да те планирам за следна емисија за готвење, дека ќе ни готвиш паста. Може. Може без никаков проблем. Не, А од пијалоци, например? од пијалоци моментално многу пијам вода и ништо друго. Значи повеќе преферираш природно нешто и да е вода. Да. Добро. Кажи ми, рече дека си имала стрес пред секој настап. Како го средуваш тој дел да не се покаже тоа на твоето лице, на твоите реакции кога си на сцената? Стресот и тремата се одвиваше пред да излезам на сцена. Што правиш тогаш? Како Дишам изгледаш? длабоко. Добро, и си викаш подсвесно од стрес имам или како? Не, само си кажувам дека јас го можам тоа и дека нема ништо да ми се деси, дека секој биде како што треба на сцена. И само што излегувам на сцена, како да не е ништо, како да си пеам дома. Поради тоа што го работам со љубов и мислам дека тоа најмалку треба да ми прави стрес. Да, јас не знам и зошто воопшто и пред да излезеш ти се случува тоа, нема потреба од такво Да, нешто. но некогаш се запрашуваш дали ќе биде секако што вежбав. Дали нешто ќе се случи непотребно. Значи Се може и да се случуваше на случи. звездите на Грант да ми падне облеката, а тоа не е испланирано. Аха, и тоа ти причинува стрес Да. на некој начин. Така. Меѓутоа треба да бидеш навикната веќе на тоа, ради тоа што секогаш постојат такви работи и секогаш мора да се импровизираат Да. ситуациите, така да воопшто не треба да, нели... што конкретно ти падна? Ајде да откриеме. Во шести круг носев црн долг фустан, напред краток, позади долг, и од доздолу носев боди розево, каде што бодито не требаше да се гледа. Но додека настапува со првата песна, фустанот ми падна до овде. Добро. И се гледаше тоа розевото од доздолу. И добро, тоа е веќе некој детал што само ти го знаеш и Да. само ти си го смислила дека така треба да биде. Меѓутоа публиката не го знае. Точно, но ми представува стрес при пеење. Да, затоа што си фокусирана повеќе на тие детали, а Да. не треба да бидеш што таму си веќе, нели, за да покажеш што знаеш во пеење. Точно. Да, беше динамично, значи интересни настапи имаше стварно за време на твоето надпреварување. Кога се враќаше во Кавадарци, да речеме, во твоето родно градче, какви беа реакциите, луѓето те пратат, те следат, те застануваали на улица, те прашува, се интересираали за шоуто? Па искрено знаеме каков народ сме. Поддршка добива само од најблиските. Од семејството, од пошироката фамилија, од другарки и другари и толку. Значи немаше некој да рече ова е нашето девојче што Не. се надпреварува. Не, многу ретко, многу. Откако заврши шоуто, значи се зборуваше ли за тебе низ градот? Те прашуваали ќе продолжиш ли со пење, нема да продолжиш, имаше ли такви реакции? Имаше. Но секогаш кај мене одговорот е дека нормално дека ќе продолжам, не значи дека кој излегов сега во четвртфинале дека тоа ќе ми биде пречка за дали да продолжам или не. Напротив, тоа ми е подкреп за јас да продолжам. Да, веќе си почнала на еден пат и мислам сулудо било да нели се откажеш уште во првата минута, ја што Точно. викам. Надпреварувањето само ми беше одскок за да продолжам со пеење на најдобар можен начин. Така, што мислиш за жирито? Кој ти беше така најдобар, кој ти беше така најкритичен? Па немам некое мислење, сепак направено сценарио како да коментираат и се. Интересен ми беше мојот ментор Мили и многу ја сакам Марија Шерифовиќ. А да бидам искрена, коментарите од неа ми беа најважни. Сепак, мислам дека е најстручна од сите нив и се трудев секој пат да ги прифатам сите критики и коментари од жирито, но најмногу нејзините. И да ги применуваш. Точно, да. И ти беше се подобро. Се подобро и подобро, точно. Супер, одлично. Тоа е добро, значи да знаеме да примиме критика и да знаеме да ја нели примениме во секој случај, не да се лутиме, пошто имаше многу ситуации каде што и те надпреварувачи се расправаа со жирито, точно. Да, се расправаа, па плачеа, па не знам,
се некои такви работи. Забележав на неколку пати дека и кај тебе се видоа солзите кога нели кажува дали одиш понатаму, не одиш. Што беше тоа што пукна така? Излив на емоции. Тогаш тој дел беше уште постресен од пред да излезам на сцена. Зашто стоиш и очекуваш да го кажат твоето име, твојот број. Не знаеш дали ќе го кажат или не. Искрено во трети круг, поради тоа што јас бев со 4 гласа, а сите во бараж беа со 5, бев онака помирена дека ќе излезам. Не очекуваше дека ќе поминеш? Не, уопште. Затоа што сгрешив мал дел од песната, но тоа не било ни толку страшно колку што јас го осетив на сцена од кога го изгледав, видов дека не било воопшто страшно. Но тогаш мислев дека ќе излезам и бев помирена со фактот. И не очекував воопшто да го прочитаат мојот број. Тогаш ми дојде од прв пат солзи на очите, но некако се прикрив. Но во 6-ти круг не можев воопшто. Да, беше тоа така импозантно. И ликот ти се смени, и солзите те преовлада, и сите тие работи. Емотивна личност сум многу, па може би за тоа. Добро, што е тоа што те нервира најмногу? Многу ме нервира кога луѓето лажат. Добро. Премногу. Не знам, ме нервира арогантни луѓе, кои што не сакаат да го почитуваат твоето и се трудат секогаш да одат преку тебе за само да се покажат себе си. Што ти иритира најмногу? Да. Добро. И како се справуваш со таквите личности? Се трудам да ги игнорирам. Се трудам на максимално да ги игнорирам. Добро, а што те прави среќна? Среќна ме прават луѓето кои ги сакам. Моите дома, другари, другарки. Така. А кафето каде е? Сега. Го заборавивме кафето, се расприкажавме и убаво рече ќе се излади, а па добро, се излади што се излади, не е страшно, ќе го испиеме. Важно е дека ти веќе си била под стрес, јас колку што те оценив дека ти се јавив за кафе и се истресира и си кажеш чекај брзо да сварам кафе, ќе дојде, па може и ќе снима, да се спремам. Еве ставам и сок. Ајде и сок ќе стави ни. Браво, збе Милица. Значи се гледа дека си дете од домајкинска фамилија, така викаат, нели, во Македонија. Дете од домајкинска фамилија, што ме, значи знае да свари кафе, знае да послужи, да спреми нешто на брзинка за гостите кои идат. Точно. И така, супер. Добро. Ете така. Дај сега да го пробаме кафенцето. Малце ми е далеко. Повели. Фала ти. Ајде да видиме сега. Какво кафе Милица знае да направи? Супер. Добро е. Одлично, ќе те фалам на ергените. Да. Ако сакате убаво кафе, побарајте Милица и таа ќе ви свари кафенце. Супер, многу убаво. Ако е изладено, ми се допаѓа. Одлично. Благодарам. Забележав дека носиш накид повеќе, сакаш нели екстравагантно и да се облекуваш не секојдневно, тоа значи дека ја пратиш и да речам светската сцена на шоу бизнисот, тоа се гледа, мислам дека уште на сам старт си почнала од темел професионално да ги сваќаш работите. Кој се грижеше за твојот стајлинг? Кој го смислуваше? Да. Стајлингот претежно го смислов јас со помош на мајка ми и тетка ми, морам да ја спомнам. И имавме многу дилеми околу стајлингот, дали да биде ова, па ова не е убаво, па ова. Но на крај мислам дека го извлекувавме најдоброто од сите можни опции. Така, имаше доста смели креации на сцената, што, еве да речам, многу малку познати изведувачки на сцената во Балканот излегуваат така пред широка аудиториум. Имаше ли коментари околу тоа од фановите? Добро е, не е добро, па кај така си се облекла, па зашто? Имаше ли такви реакции? Имаше. Затоа и чекав да наполнам 18 години, за да се пријам, да не биде со 16 и со 17, затоа што сепак е сцена и бара поразлично. Треба да бидеме, според мене, треба да бидеме различни од сите, треба да бидеме пред се своји. И затоа имаше
претежно многу лоши коментари за стајлингот, а поточно во трети круг, каде го носев големиот чешир. Па дали ова девојчина мајка, па како ја праќаат вака да пее, овде одиш да пееш, не да се облекуваш гола. Јас воопшто не бев никогаш гола, да немам ништо на мене. Да. Значи, како се сносеше со тие коментари? Кажи ми, враќаше ли се, расправаше ли? Воопшто. Ги читав, ми беа интересни, но бев припремена однапред. Знаев со што можам да се соочам, и со негативни коментари, и со сето тоа, макар и од кандидатите кои што беа со мене таму. И од нив имаше такви коментари? Па да, како вака, не ти е срам. Аха. Значи и тие ти пристапува со такви реакции, значи тие се уште не го сватиле, значи шоу бизнес. Не сите. Мал дел беа, но ги имаше. Така. Со кој од тие таму што се такмичевте најмногу остана во контакт, најмногу разви некаква комуникација, да речам пријателство? Останав со неколку од нив во контакт. Со Сара Миливоевиќ, со неа бев и во дуел во 6-ти круг. Со Нејас, со Даниел, со Велсан, со Викторија Лучич. Останав со многу добри луѓе се, пред се, и ми одговара и нивната енергија. Така да можеби во еднинајте ќе излази некоја соработка со сите се надевам. Доколку нели тие продолжуваат да пловат по овие води на пеењето. Имаше ли, да речам, подли работи позади сцената, се случуваали, освен коментарот што ти го дале, нели како вака, така да осетиш енергија на подлост, бидејќи сите сте таму во еден ист кош ставени, конкуренција сте с едни на други, се осеќаше ли такво нешто или бевте онака сите хепи, па се бодревте меѓу себе, реакциите какви беа кога ќе излезе некој, демек така и му требаше, не пее добро или не е добар човек, имаше ли такво нешто? Имаше, ама не беше толку многу изразено пред сите. Лично за мене, мислеа дека зашто така се облекувам, дека не знам да пеам. Но сепак во 4-ти круг не планирав да му се докажувам на сите, сепак сакав пред се да се докажам на себе си дека можам. Кога добив 6 гласови, имаше еден кандидат, нема да го спомнам, не ми правеше муабет на почеток. И кога ги добив 6 гласа е чао мала, браво. Беше изненаден од тоа. Добро, постојат секакви, нели, тоа се карактери на луѓе. Како што спомнав, забележав накид дека носиш интересен, претпоставувам дека е сребро тоа. Да. Драги ти се, поклон ти се или сама си ги купуваш? Драги ми се многу. Поклон ми се. И си ги носам секој ден. Добро, од кого се може да откриеме? Ова ми е од другарките, ова е од мојот дечко, а ова ми е од сестра ми. Сакаш да ми кажеш дека имаш дечко? Да. Долга врска? Да. Добро, какви се плановите? Те поддржува ли во сето ова што го правиш? Ме поддржува, да. Кавадарчано? Да. Значи наше дете. Наше дете. Добро е што имаш таква поддршка, да речем, пошто некои за жал и немаат поддршка од дечковците или од, да речем, сопрузите. Интересно е што твоето презиме е Ризо Трајков. Ајде да откриеме зошто е тоа така. Презимињата се едното од мајка ми, а другото од татко ми. Ги споив заедно за тоа што ми звучат... Сама ги спои или така си по лична карта? Не сум по лична карта. Аха, добро. Да, од Звездите на Грант сум така, затоа што мислам дека е посценично. Заедно така. Да, да ти биде како уметничко, точно, фактички. Да. Добро, ете да разјасниме публиката да знае дека си фактички Милица Трајков, меѓутоа Ризо ти е еден дел на уметничко презиме, да речем. Да. Што правиме кога ќе се омажиш? Како ќе биде тоа? Не сум размислувала се уште. Ќе го додадеш на сето ова од машти? Не знам, можеби. Ќе бидеш како ние шпањолките со 3-4 презимиња. Додека кажеш ќе заборат за кого зборуваш. Има време. Да. Чисто онака
ете да те заголицнам и за тоа, пошто беше така симптоматично, бидејќи половината мислеа дека имаш 16 години, дека си мажена. Да. Да, уште деца да ти накалемеа. Па ништо чудно. Да, како што одиш у бизнисот, нели, постојано да, нели, се измислуваат и шпекулираат работи, ништо чудно, убаво каже. Добро. Кажи ми, во делот на облекувањето, твојот стајлинг, да речеме, ајде сцената е едно, како се шеташ по дома, како сакаш да бидеш во домашен амбиент облечена? Различна сум скроз. Да? Да. Во домашен амбиент си сакам да си видам комотно, пред се комотна. За излегување различно. Кога во каков момент сум, така излегувам. Добро, може да се случи некојаш да бидеш облечена, да речеме, одиш на забава во дискотека и облечена да бидеш екстравагантно како за на сцената. Не. Не? Толку не. Сепак тоа е сцена, а ова е, не знам, дискотека или било што. Не. Тоа Не е, до толку. мислам дека е премногу. Да, за ама излегување. претходно спомна дека сакаш да бидеш своја, различна, значи да привлечеш внимание, или кога влегуваш некаде да привлечеш внимание. Да. Тоа го достигнуваме, нели, со стајлингот, со манирите кои ги имаме и сите тие работи. Мислам дека за да привлечам внимание не треба да бидам разголена. И до овде да бидам, сепак мислам дека атрактивен човек се приметува. Значи без разлика што и да носи Точно. на себе. Дека да е стилски пред се. Така. Кај најчесто купуваш гардероб? Најчесто во Зара. Добро. Да. Марки сакаш да носиш? Сетиш ти се? Не. Немам никаков проблем со марки. Сепак треба да носиме толку колку што може да си дозволиме. Немам проблем со марки, но не ги обожавам. Не ги обожаваш? Не. Добро. Кажа дека стајлингот го измислувате ти, мајка ти и тетка ти. Добро. Кој го креираше, кој го шиеше? Претпоставувам дека тоа се шиени работи, дека не се купувани. Точно, сето тоа го шиеше Боркица Квин. Од Кавадарци? Од Кавадарци, да. Има свое ателје, претпоставувам. Да. И ги задоволи сите твои потреби, тоа Точно. што сакаш, твоите замисли. Да. Тоа е интересно да си најдеш еден компактен тим за да те разбира што сакаш да носиш. Во кој настап најмногу се осеќаше своја, задоволна од тоа како изгледаш, буквално онака пукаше на сцена? Во трети и во четврти. Кои песни ги пееше? Во трети ја пеев Нека те боли од Лина и Не тичеме се од Магазин, а во четврти ја пеев Сузе за крај од Даница Крстич и Инсомнија од Јелена Карлеуша. Така. Што ти текна баш Јелена Карлеуша? Баш сакав за тоа да те прашувам, бидејќи многу од изведувачите избегнуваат да ги пеат нејзините песни. Нејзините песни се специфични и тешки, пред се. Многу од народот коментира дека не знае да пее, но тоа не е точно, според мене. И затоа ги одбегнуваат нејзините песни. Јас ја одбрав нејзината песна зашто мислам дека ми се совпаѓа со енергијата. Имаме нешто слично и мислев дека можам да се снајдам добро во неа. Задоволна ли си како ја изведе песна? Да. Битно е ти како се чувствуваш, ти дали си според тоа колку си вежбала, како си вежбала, како си се замислила, нели, дали си се изреализирала на сцената. Тоа е битното, нели, како изведувач. Значи, задоволна си. Да, задоволна сум. Супер. Ај сега една песна да ни испееш. Ајде. Ајде, нека биде ова. Идем. Ја на коленима сам и бичу тако знам, док се будем сјечала тебе под прстима ја. Изгубила сам вид и кој е болја зид и за које сањаш ти. Гинем, за тобом љубави гинем, ко војник на ночној стражи, ко човек кој среќу тражи. Ево идем и само за едно још гинем, што призна чути све ја, кад убiju ме
sjećanja. Ginem, za tobom ljubavi ginem, ko vojnik na noćnoj straži, ko čovek koji sreću traži. Evo idem i samo za jedno još brinem, što priznaću ti sve ja, kad ubiju me sjećanja. Браво, супер. Hvala. Одлично, имаш специфична боја на глас и тоа гребуцкање секогаш ти се забележуваше во звездите на звездите, да. И тоа ти даде некако печат. Сите мислат дека си болна, настината, не знам каква, ама уште од прв момент кога се појави, ја викам не е точно, значи девојчево во високите лаги кога си, значи имаш пуцкетање и тоа е печат убав на Направи специфична, различна од другите, точно. Да, специфичен глас и интересно е тоа што одиш горе-доле, значи и со воздишки, со се, значи емоционално ги донесуваш песните и тоа е, мислам, ретко кој може да го направи тоа, или пееме рамно, или сме многу горе, многу доле, а ти имаш една така интересна динамика. Да, од секогаш што ми се водела според тоа, нема никогаш да пеам песна што не ја осеќам. Никогаш, точно. Мора емоционално, значи се што правиме во животот треба со емоција да го правиме. Барем јас така гледам на работите и на се она што нели не обкружува. Да. Иначе не би било тоа, се би било вештачки, се би било театар на некој начин, да речеме. Кажи ми, еве некоја интересна случка што ти си има случајно во животот, дали со другарките, со дечкото, не знам, во шоуто, што е те секад кога ќе ти текне на тоа, само си се смееш. Со другарките имам премногу Добро. случувања. Некои од нив не се ни закажување, но еве една, бевме на роден ден кај другарка Добро. и на крај свиреше бенд. На крај заврши сето тоа и ми кажува сакате да испеете една песна. И ти прва, јас. Не, јас испеав претходно, Добро. но ајде сега сите. Аха. И се качуваме на сцена 4 другарки. И пееме, ние исклучиме музика. Не може да не избркат од сцена. Се собираат, групата се собира, се заминуваат, луѓе да стоат и само вака не гледат. И сега што има на девојчињава без желба за пење? На крајот не го исклучија и микрофонот. Ние уште пееме. Интересно. Значи другарките ти се така музикални, распеани, екипата ти е солидна, супер. Да. Значи забавно вие кога извегувате. Може да се Премногу. најде некој што ќе пее. Да. Тоа уште да научат другаркиве да свират и еден женски бенд да се точно, направи. да. Супер, интересно. Ајде сега малку да дзирнеме во тоа твоето шкафче, да видиме тие твоите Ајде. облеки какви беа за време на шоуто. Ајде, може. Инел го носи ултрабрзиот оптички интернет до вашиот дом. Гарантирани брзини до 1000 мегабити во секунда. Ултрабрз оптички интернет. Само со Инел. Во срцето на Тиквешијата, на 150 метри надморска височина, се наоѓаат плантажите на Агрокалем Тимјаник Неготино, со долгогодишно искуство и производство на квалитетен саден материјал. Домашно производство во сопствен расадник за сите видови овошни, вински и трпезни лозови садници. Производство на трпезно грозје и чување во сопствен ладилник. 075 263 435 070 432 005. Агрокалем Тимјаник Неготино. Ново од Изворска. Твојата омилена природна негазирана вода сега во амбалажа совршена за најмилите. Изворска јуниор. Најдоброто е секогаш од кожувчанка. Еве ја мојата соба. Да, вау, па тебе ова не ти е соба, ова цел апартман е, човече. Да,
Сама си во собава? Не, со сестра ми. Да? Одлично. Преубаво, а се гледа дека нели горе што имате? А горе ни се спалните соби. Така, Да. спална соба, дневен престој, ова е картче каде што се изложени твоите костими. Точно Баш така. буквално како да сме во некој бутик или Фала како да ти. сме во дом на некоја позната светска звезда. Фала ти многу. Одлично, многу убаво, значи се гледа дека работиш на секој поглед во делот на твојата кариера. Точно Одлично. така. Ај сега да видиме што имаме тука Ајде. да кажеме, да прикажеме. Ајде сега да ги видиме овакво Ајде. интересно катче. А ова се сите аутфити од звездите на Грант. Ставени ти се на едно место, баш Да. така како изложбен салон, па здравје Боже кога ќе достигнеш нели поголема слава и кариера, па може ќе направиме некоја модна ревија. Може би. Интересно би било. Ај сега кој е, за шо беше, како беше, дај да видиме. Е вака. Ова беше во први круг. Добро. Да, многу интересно. Со наметка. Преубаво. Ексцентрично да Да. речеме. Не секојдневно. Впрочем и сите ти беа така. Не секојдневни. Секојдневни парчиња гардероба, да, и ова беше многу смело што го носеше. Ова беше во втори. За втората Тогаш кога песна. те и критикува, така? Повеќе бев критикувана во трети. Да, Да. мада што и ова е преубаво. Фала ти. Преубаво изработено, направено, значи се гледа дека Истото беше се и ова. повишува. Во втори круг. Ова беше чекай само да го видам, ова ми беше за да ти првата кажам песна. некако најинтересно, зашто изгледаше како булка некоја, и викам, леле, колку убаво изгледа ова. Може да го пробам? Да, слободно. Чекай да видам каква ќе видам ја во ова. Држи го малце ова. Ајде. Чекай да видиме, јас да видам како Милица Ризо Трајков. Чекай. Јао, иди. Чекай, го изгубив ракава. Еве го тука. Го изгубив ракава. Ва. Предобро ти Интересно. стои, да. Интересно. Слушай, ова ќе го носа можеби на некој Може. концерт. Ќе го облечам Може. тоа, ево, да го изрекламираме. Да. Стварно. Интересно, значи парченца не секојдневно. Доста смело. Да. Супер, многу убаво. Ајде да Вака. видиме сега друго што имаме. Тука бев најмногу критикувана. За ова парче Да. гардероба, а Да. сите мислат дека си Со гол. гола, да. Аха. Воопшто ова не е голо. Ова е скроз облечено со сите нишани. Да. Јас не знам што видоа луѓе во голо овде. Нема ништо, Ова е- и беше преубава креација. Не секојдневна. Фала. Ова го носев со Со шеширот. шиширот. Да. Така. И шиширот беше доста така интересен. Да, Ова е и со една фустан ногавица. е Многу интересен. Да. Фустансно панталони. Панталони, се да. фактички, да. Кажи ми, овие сите парчиња гардероба би ги носела друг пат, например, за некоја свечаност Не. или за настап некој? Не. Мислам Не? дека не треба да се повторувам со облеката. Да. Да. Е добро кога ќе имаш многу настапи, што ќе правиш со облекава? Не знам. Може ќе ја донирам некаде. Да, и ова ти е доста интересно. Ова го носев кога ја пеев мотори. Да. Интересен стайлинг и мантилов е врвови. Ова може да го износам уште еднаш. Да. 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 Да, ама и други би можела, според мене. Зашто кога да не за некој настап? На некој фестивал, да речеме, или... Еве вака ова. Да, ова, кажи ми во ова како се снајде да одиш, се вличаше по тебе, колку метра е ова? Мислам дека е 2. 2 метра. Да. Значи ова е како фустан Да. и одиш вака и ова се влече вака. Да. Аха, интересно. Тоа го носев, а под него После беше го ова. носеше, да. Корсетот само на него Да. беше и тоа е доста интересен, уникатен. И истото беше со ова на очи. На очите ти Да. беше како представа. Упс. Супер. Убаво. Да. Тоа се панталони. И тие ти беа доста интересни. Панталони. Да. Со горе. Значи, интересно. Баш онака
стилско. Да. Ова го носе во четврт финале, заедно И со ова, ова. значи, ова белово ти беше баш како машна, нели, горе, Да. правено. И тоа беше доста интересна креација. Супер. А овие пердувиве? Овие беа во четврти круг. Со ова. Со тоа? Да. Интересно. Да. Убави пердувчиња. Се гледа дека вложуваш стварно многу труд во комплетниот настап, не само во пеењето, туку и во стайлингот. Претпоставувам дека тоа ти е нели замислено да го правиш и во иднина, Да. без разлика каде настапуваш. Точно. Дали е кафуле, дали е Дискотека, не знам, било дискотека, дали е затоа што сепак треба да бидеш забележана во секој случај. Сепак прилагодливо за Да го местото. ставиме ова? Да. Ајде. И уште еден имаше еден портокалов, еве го овде, тој е значи ептен, огромен сукња, фустан, што беше? Тоа е сукња. Да. Ајде да видиме низа. Еве ја. Така. Како успеавте ова се корпа е? Да. Да стои вака, нели, балски. Да. Кога Така ќе правиме раскошно. некои балови може ова да се искористи, да се износи. Да. Многу убаво. Благодарам. Преубаво, секоја чест на жената која ти ги изработува костимите, значи немам зборови, значи ептен ми се допаѓаат, многу интересни. А, во впрочем, колку што можам да забележам, си носиш и обична гардероба, нели како што кажа, џемперчиња, сакоа, такви работи Да. и се останато. Значи во иднина да очекуваме, значи со секој твој настап и ново парче гардероба. Се надевам. Интересно него. Да. Да, супер, одлично. Тука некаде и ќе се одјавиме со емисијата. Драги наши гледачи, ете, ве прошетавме низ домот на Милица Ризов Трајков и се надевам дека си поминавте убаво заедно со нас на КТВ телевизија. Останете и понатаму и следете ги новите издања на Тренд Лайф. Се гледаме. Чао.